Здраво. Здраво, здраво. Како сте? Добро, еве, очекувам. Во Куманово тимот на емисијата „Јас сум тука“ се сретна со Трајче Василев, човекот кој поминал многу тешкотии, но сѐ уште се бори за да им обезбеди подобар живот на своите деца. Трајче раскажува за својот тежок живот, од детството како дете без родители до обидот да создаде дом за своето семејство. Тој и неговата сопруга поминале многу години на улица, често во напуштени куќи, каде што им се родило и нивното прво дете. Од 2009-та талкавме со сопругата по улици. Ни се роди првата ќеркичка по улици. Бевме напуштени, по напуштени куќи, простори, таму спиевме. Понекогаш ќе влеземе во некоја зграда да се згрееме. Ќе земевме кафе на кафематик и ќе влеземе да се згрееме со малечката. По краток престој во Германија, каде што се родила втората ќерка, семејството Василев се врати во Куманово и изгради скромен дом во населбата Бабин Дол. Меѓутоа, нивната желба за дом е во опасност, бидејќи земјата на која го изградиле домот е под хипотека и не може да се пренесе на нивно име, без разлика на склучениот купопродажен договор на нотар. Тие живеат само со 9200 денари месечно, се невработени двајцата и се соочуваат со здравствени проблеми, барајќи можност да обезбедат подобра иднина за своите деца. Значи, со 9200 денари не може да преживиме, да ги школуваме децата, струја, вода, комунални работи да плаќаме, не може да постигнеме. А ние сакаме да се запослиме, да работиме. С физичка работа не сме способни. Другото, ќе се трудиме за нашите деца, за да живеат нормално, не да бидат како мене. Јас сум неписмен. Јас немам завршено училиште. Барем децата да ги исправиме на правиот пат. Сите оние кои имаат можност да помогнат, било финансиска за исплата на долгот, било со храна, облека или хигиенски производи, можат да го направат тоа на телефонскиот број или банкарската сметка кои се прикажани на екранот.